naš Ergemefijas, sakav moma najličena. Moja nestana nebesa saka, od koren me od korena. Moja nestana nebesa saka, od koren me od korena. Среда е веќе добро познат термин за вас, дека од 17 до 19 часот се дружиме на фреквенцијата на Радио Пела, гледајќи ја и слушајќи ја емисијата Градината на Филип. А почнавме со убава музика, со песна која сите сакаме да ја слушнеме и во домашна атмосфера, и со винце, и со пивце, и во кафана, и така натаму. А ќе зборуваме на почетокот за едно јадење, кое, односно, за една култура градинарска, без која не можеме да си го замислиме секој дневието, не само ние прилепчани, туку ми се чини и сите македонци, се знае дека особено среда и петок се денови за гравче. Денеска имаме да зборуваме за органското одгледување на гравот и поврзано со разновидноста на гравот ќе биде и нашата гостинка, професор доктор Сонја Ивановска од Факултетот за земјоделски науки и храна. Ќе зборуваме за нејзиното ново научно издание, поврзано токму со биодиверзитетот на гравот, кое се нарекува Македонско непроценливо наследство, генетски диверзитет на гравот. Тоа е книга која ја објавија професор доктор Сонја Ивановска заедно со професор доктор Мирјана Јанкуловска и асистент магистер Надица С. Атанасова. Но за тоа, за токму за оваа публикација ќе зборуваме малку подоцна за овој каталог. Ќе имаме исто така да дознаеме и нешто ново, не знам колку сте слушнале, за микробилките. Тука ќе ни биде Сања Микрогринс од Охрид, ќе ни ги представи нејзините микробилки и во рубриката Пиши вака, таа ќе ни сподели некои рецепти кои се подготвуваат со токму со нејзините микробилки што сама ги произведува. Ќе си слушаме секако убава музика и освен за органското производство на граф, за влюбениците во цвеќето ќе зборуваме за една многу популярна растителна култура, тоа е афричката љубичица. Сега заладува и време е малку повеќе да се посветиме на собното цвеќе, за да си го одржиме убаво и да ни го разубавува домот. Ајде сега да малку да слушнеме нешто повеќе околу гравот, односно за органското производство на гравот од берба па односно од сејдба па до берба. Гравот е растителна култура која, така се вели, треба да го има секоја бавча и е одлична за почетниците, затоа што голема е ртливост, така и гравот, и многу добро може да се одгледува без користење на хемија. Гравот е едногодишна растителна култура, која зазема посебно место во градината, првенствено заради високо хранливите вредности.
Именно гравот представува комплетна намирница затоа што ги содржи сите биолошки компоненти кои се потребни за наша исхрана, има неутрален вкус и може да се комбинира со други намирници на различни начини. Поради поедноставна класификација, гравот е поделен во две категории, низок, грмушест и висок грав. Нискиот е обично компактен, понизок и побрзо созрева. Тоа е помалку осетлив на суши и на екстремни температури, за разлика од високиот граф. Високиот граф се искачува, односно му треба подпора за да успева, и некоја мрежа или стап, или во комбинираното производство подпора може да биде пченката. Овој граф бара помалку простор во градината, бидејќи расте во висина и тоа е подобар избор за помали градини. Просечниот принос на гравот по ар може да биде 15 до 20 килограми. Освен што е корисен за нашата исхрана, гравот е исклучително важен за градината, затоа што исто како и грашокот има улога, бактериите кои што живеат во коренот на гравот вршат азотофиксација, односно фиксирање и привлекување на азотот, па токму од тие причини добро е да го имаме во градината, бидејќи самата почва во градината се прехранува со азот. Во почетокот на сеидбата, прво е важно да знаеме каква сорта на граф ќе садиме и секако, зашто ќе зборуваме и подоцна, секогаш предност треба да им дадеме на автохтоните сорти, на оние сорти граф кои со години се одгледува на овие наши подрачја, затоа што едноставно тие се отпорни и овозможуваат прво самите квалитетно да се развијат, да не ни е потребна многу голема нега за да ги одгледаме, и од друга страна се многу побогати со некои квалитетни нутритивни вредности кои се потребни за нашиот организам. Исто така треба да се види која е ртливоста на семето и обично треба да се одбере граф кој нема помала ртливост од 70%. Две недели пред садењето необходно е да се додаде компост или органско ѓубриво на местото каде што ќе се сади гравот. Гравот сака земја која е богата со хранливи материи, да биде добро дренирана и со конзистентна влага. Кога е во прашање позицијата на местото за сејдба, важно е да се одбере место со многу сонце. Битно е семето од гравот да се сее директно во почвата, значи кај гравот имаме директна сејдба и најсигурно е да се посади на почетокот на мај и секако тоа е така препорачливо, меѓутоа ние секако треба да ги следиме временските услови. Гравот може да се сее кога температурата на воздухот ќе надмине 15 степени, а најоптимална температура на сеидбениот слој на земјата, односно првите 5 сантиметри, е кога температурата ќе биде меѓу 21 и 25 степени. Проникнувањето кај гравот е релативно брзо и настанува за 8 до 10 дена. За семето на нискиот граф, најдобро е да се направат бразди длабоки 3 до 4 сантиметри и семето да се сади на расстојание од 5 сантиметри. Додека меѓуредовото расстојание меѓу браздите треба да биде 40 до 50 сантиметри. И сега важно е во органското производство да обрнеме внимание на добрите и лошите соседи на гравот, односно да видиме каков распоред ќе заземе гравот во градината. Општо познато е дека добар пријател на гравот е пченката, но поред тоа може да се посее и со морковот, целерот,
Модриот домат, компирот, ротквицата, јагодата, зелестите култури и краставиците. Исто така, чубриката, како зачинско растение, го подобрува растот и вкусот на гравот, а никако не треба да се сади покрај лукот и грашокот. Во однос на заливањето, кога гравот ќе никне, ако недела дена од никнувањето нема дожд, треба да се наводнува и потоа треба на една до две недели исто така да се наводнува. Критичен период за водата е во време на формирање на лисната маса, цветање, во време на формирање на мешунките и кога почнува да се оформува зрното, што значи има многу критични периоди, односно тоа не укажува дека гравот си има константна потреба од вода. Треба, препорашливо е да се наводнува наутро. Гравот има мали потреби за прихрана во однос на прихраната, а со оглед на тоа што го напаѓаат разни болести како и разни штеточини, треба да споменеме дека тука имаме мозаична болест на гравот, имаме рѓа и во органското производство се препорачува да се користи препарат од лук или да се направи смеса од млеко со 5 литри вода и 1 литар млеко и со тоа да се прска секое растение, односно секое поединечно стебленце од граф. Исто така може да се додава и сода бикарбона. Различни штеточини исто така штетници го напаѓаат гравот, меѓутоа исто така тоа се начините треба да се пристапува во органското производство, се разбира со органски методи. Превентивно се штити со препарати на база на бакар и и тоа се случува прв пат кога ќе биде во фаза на трет вистински лист и подоцна по потреба доколку забележиме напад на некоја штеточина. Од кога ќе се обере, важно е дека кај гравот потребно е сушење и треба, кога ќе го поставиме на подлога за сушење, да биде изложен на силно сонце и редовно да се меша. Се соочуваме со еден проблем кој уште така, уште повеќе би требало да не мотивира да го одгледуваме гравот, покрај што релативно лесно се одгледува, рековме има голема ртливост, треба фактор плюс да ни биде и самата идеја дека се помалку имаме домашен граф. Кај нас познати реони по одгледување на гравот се особено Тетовскиот регион, Демирхисарско, Жван и секако скоро сите котлини во нашата држава и планински места. Меѓутоа, се помалку го имаме нашиот автохтон граф, затоа што се соочуваме со огромен увоз на граф кој го купуваме скапо, а кој не е ни приближно квалитетен како нашиот. Токму затоа, тоа нека биде порака плюс, следнава пролет да си засадиме наше графче и да уживаме во неговиот вкус. Сега предлагам да слушнеме малку музика доколку сме подготвени и потоа ќе зборуваме за еден интересен цветен вид, односно за африканската темњанушка. Свирете ми, ей, другари, свирете ми.
За оние што не следат со видео, со лајвстрим на социјалната мрежа Facebook, долу можете да забележите и кои се начините да гледате градината на Филип. Освен што секоја среда можете да не следите од 17 до 19 часот, испишан е и нашиот YouTube канал, каде што исто така можете да гледате градината на Филип и секако страницата на градината на Филип, но и страницата на Радио Пела. Постојат илјада причини да бидете со нас, а ние се трудиме на илјада начини да ви докажеме дека никогаш не се залудно потрошени минутите гледајќи емисијата Градината на Филип. Набарање на нашите гледачи, веројатно ќе посветиме во наредните емисии малку повеќе време на цветињата, на нивната нега и одгледување, и ќе имаме и такви гости кои ќе ни зборуваат за негата на цветјето. Ние секако тоа го планиравме, но на ваше барање тоа ќе го направиме малку порано. До крајот на декември ќе зборуваме и за одгледување на домашните животни, ќе имаме и гости на тие теми. Ќе зборуваме и за производството на сирење и млеко, ќе зборуваме за овците, ќе зборуваме за зајаците, за одгледувањето на некои цветни видови и за зимската нега на цветјето, а секако ќе имаме уште мноштво интересни теми. Но еве сега во рубриката «Во градината има само љубов» ќе зборуваме за успешното одгледување на Афричка или африканска љубичица или темјанушка, кој како милува. Некои проблеми се јавуваат при одгледувањето, некаде тоа причини за тоа се прекумерно количество на вода, некаде имаме намалено цветање, некаде воопшто не цвета, некаде имаме пожолтување на листовите. Токму затоа почнуваме со заливањето на африканската темјанушка. Таа бара вода онолку колку што земјата би била само влажна, но не и расквасена, односно да не биде земјата, почвата во саксијата да не биде премногу влажна, односно каллива. Доколку имаме преголемо количество на вода, доаѓа до појава на болести што доведуваат до трулежи кај коренот. Така, исто така, ако имаме преголемо количество на вода, ќе се случи оневозможување на растението да зема нитроген од почвата. Водата со која се залева темјанушката треба да биде на собна температура, за да не се случи шокирање на самиот коренов систем кај оваа билка. Заливањето треба да се... доколку се случува од дозгора, се појавуваат точки на листовите и тоа е еден вид на некроза на листот кај темјанушката. До појава на овие точки доаѓа ако исто така растението, ако се залева со водена, со водна прскалка, односно ако имаме со многу ситни отвори таква прскалка, може да се случи да се одбегне добивањето на такви некротични делови на листот. Се вели дека темјанушките се залеваат со тврда вода и тие добро ја поднесува нормално хлорираната вода.
доколку премногу имаме хлор во водата, тоа лесно ќе го препознаеме преку препознатливиот мирис на хлор. Премногу хлорирана вода може да доведе до спалување на листот и намалено цветање. Ако се сомневаме дека нашата вода има премногу хлор, едноставно треба да се остави во садот да преноќи и на тој начин хлорот да испари. Со тоа ќе обезбедиме и температура која е собна за водата, но и ќе помогнеме тој хлор да испари и со тоа да не направиме штети кај темјанушката. Е сега, каква светлина е потребна, бидејќи најчесто темјанушката е цвеќе која ја имаме на нашите прозорци, се разбира од внатрешната страна, бидејќи станува збор за собно цвеќе. Доволна количина на природна светлина е многу важна за здрава, за здраво растение, а африканските темјанушки сакаат светло место со индиректна природна светлина. Недостатокот на светлина предизвикува отсутство на фотосинтеза и тоа секако доведува до уништување на растението. Недостаток на светлина препознаваме по тоа што нашето растение нема да цвета, а листјето ќе почне да пожолтуваат. Како што недостатокот може да влијае негативно, така негативно може да влијае и преголемо количество на светлина. Токму затоа, преголемата светлина може да предизвика настанување на кафеави точки на листовите и цветовите. Заради тоа, африканската љубичица ја поставуваме на место каде што ќе има индиректна светлина, евентуално на место каде наутро има светлина, а доцна или доцна попладне има директна светлина, а во текот на другото време имаме индиректна светлина, односно не е изложена на јако сонце. Се препорачуваат прозорци кои се на западен, на западна или на јужна положба. По потреба африканските темјанушки треба да се тргнат доколку имаме преака светлина во одреден период на денот. За успешен развој на африканските темјанушки необходно е повремено да се завртуваат. Значи, ако видиме со листовите искривување на една страна, ние ќе ја завртиме темјанушката за листовите рамномерно да одат кон светлината и да има правилна форма. Во недостаток на светлина се монтираат и светилки со цел да обезбедат 8 часов на светлина која е необходна за цветање на темјанушките. И на крајот, за температурата, ќе кажеме дека за успешен развој на африканските темјанушки можеме секако да се подпреме на собственото искуство и бидејќи тие се адаптирани на температура и влажност на воздухот која им одговара и на луѓето. Ако во просторијата се чувствуваме ние удобно на одредена температура, секако удобно ќе биде и за нашата африканска темјанушка. Оптималната температура е 20 степени и не би требала да биде под 15 степени, но да не биде ни повисока од 27 степени Целзиусови. Исто така се препорачува во однос на саксиите да немаме преголеми саксии за садење на африканската темјанушка и тие да бидат малку пошироки. Всушност, може би сето тоа звучи специфично за одгледување на темјанушките, меѓутоа да кажеме дека во суштина тие многу лесно се одгледуваат. Мораме, значи, да внимаваме на наводнувањето, влажноста на воздухот и светлината и со тоа обезбедуваме раскош од бои кои ќе го краси нашиот дом долго,
тие се долговечни и со правилна нега, со навремено отстранување на сувите светови, со завртување на саксијата, умерено залевање, со тие неколку активности што ние треба да ги преземеме, обезбедуваме раскош во нашиот дом. Вие доколку имате прашање или предлози, слободно можете да ни пишете и да коментирате и да одговориме на прашања кои се поврзани со одгледувањето на ова цвеќе или на некое друго цвеќе. Сите ваши коментари во наредните емисии ќе се потрудиме да ги разговараме и да одговориме на вашите прашања доколку ги има. Сега можеме да имаме мала музичка пауза и пополека да се подготвуваме за гостите што ни доаѓаат. Ќе имаме и телефонски разговор и разговор во студиото. Можете да видите и скриншот кој ќе ми покаже
каде можете да, да коментирате, да ги споделите вашите впечатоци за градината на Филип. И добро што се сетив да се заблагодарам на досегашната просечна гледаност, што пријатно ме изненади. Имаме околу 2000 луѓе просечно на за време на емитувањето на нашата емисија, секоја среда од 17 до 19. Не ми преостанува ништо друго освен од срце да ви се заблагодарам за довербата и за интересот да гледате нашата емисија. Значи, тие 2000 прегледи во просек се однесуваат на времето кога се емитува емисијата и секако после тоа некои ја гледаат одложено, некои ја гледаат на нашиот YouTube канал, така што таа гледаност расте и навистина за тимот на Радио Пела тоа навистина ни значи, бидејќи со интерес се следи градината на Филип. Рековме дека повеќе ќе отстапиме простор и во ова, но и во другите емисии за цветињата, бидејќи не следат многу љубители на цветјето. Сега е период кога треба да обрнеме внимание на зимската нега на цветјето, бидејќи ни предстои зима, а собното цветје и она кое или па она цветје кое успева надвор, кое мора да го прибереме во затворени услови, си бара посебно внимание. Зборувавме така дека сарделите, значи пеларгонијата е еден таков цветен вид кој во за време на зимата мора да биде во заштитен простор, мора да имаме умерено залевање, мора да имаме кастрење, мора да имаме погодна светлина, бидејќи треба да се внимава на сите тие фактори за да тие цветиња успеат во домашна средина. Во услови, во зимските услови, растенијата имаат недостаток на природна светлина и воздух и треба да се внимава да не се изложуваат на директна температура, односно на директна промена на температурата. Туку се препорачува температура која е меѓу 15 и 20 степени Целзиусови. Кога се проветрува просторијата каде што се чуваат цветјето, мора да биде заштитено од промаја и односно кога проветруваме, ако има услови да биде изложено на промаја, ние треба да го преместиме, да ја преместиме секцијата. Како необходен услов за соодветна грижа на растенијата е потребата од изложеност на светлина и треба да ги поставиме поблиску до прозорците каде може да навлезе светлина. Не се препорачува да се изложуваат блиску до радиатори или други апарати за домашно грејење. За да може напролет да цветаат, во текот на зимата голем дел од растенијата не е препорашливо да се наводнуваат, освен ако не станува збор за стан во кој имаме висока температура и каде што имаме многу сува и топла атмосфера. Во текот на зимата, освен вода и светлина, во домашни услови не е задолжително и дополнително хранење, освен за оние видови на растенија кои се очекува да цветаат и во домашни услови, како цикламата, залеата, кактусите и слично. За да можат растенијата повторно да цветаат и да растат, потребно е да се отстрануваат континуирано сувите лисија и дополнително пресадување на растенијата исто така не се препорачува во текот на зимата. Најдобро време за пресадување е напролет. Во однос на наводнувањето, рековме дека најчесто за најголем дел на видови не се препорачува, освен мали количини за одредени видови, колку да не се дозволи целосно исушување на почвата. Одредени видови на растенијата, како цикламата и азалеата, обстојуваат и во зимски услови и бидејќи и тогаш цветаат, се залеваат два пати или три пати во текот на една седмица. Редовното оросување е потребно за растенија како што се бенджаминот, папратот и африканската љубичица за која пред малку зборувавме поопширно, меѓутоа рековме на кој начин.
доколку имаме прскалка со, со ситна мрежа или пак за да не дојде до појава на некрозика и листот, сепак, доколку не сме искусни, подобро е да ја наводнуваме во тацната каде што се одложува водата. Тоа би било во однос на зимската нега на цвеќето во домашни услови. Некои практикуваат и оние сомни цвеќиња во текот на топлите месеци да ги изложува надвор, на воздух, што е добар начин да се освежи, да зајакнат растенијата, меѓутоа, исто така, многу треба да се внимава, бидејќи директната изложеност на сонце, другите климатски фактори може да влијаат негативно. Меѓутоа, за тоа пообширно ќе зборуваме веројатно на пролет, кога најчесто некои љубители на цвеќе го прават тоа. Сега би можеле повторно да слушнеме малку музика и секако пак да позборуваме за некои интересни теми, се додека не ни се подготват гостите и не започнеме со првиот разговор за денес. Прошетам по широк сокрај.
nošti mi. Неодамна на Органското пазарче во Паблик Рум во Скопје имав можност да пробам прекрасно сладко тиква од мојот другар Горан од Балески Органик и еве јавно да кажам дека наскоро во текот на ноември или декември ќе биде наш гостин и ќе зборуваме за тиквите и за се она што го произведуваат. Имаат прекрасни бадеми, имаат и јапонско јаболко, имаат чипс од јапонско јаболко и уште многу вкусни органски производи. Меѓутоа, зошто го кажувам ова? Затоа што есенскиот и зимскиот период е одлично време за конзумирање на тиквата, која има многу бенефити во, за нашето здравје. Во наредните емисии подетално ќе зборуваме за тиквата, а сега ќе погледнеме рецепт за супа од тиква што ни го подготвува мама Роуз. Погледнете, споредете, може би вие знаете некој друг начин, но во секој случај може би ова ќе биде добра идеја за да подготвите супа од тиква. Здраво, јас сум мама Роуз и денес во мојата кујна ќе ви подготвам супа од тиква. Добра е за овие зимски денови да си го стоплите малку стомачето, па почнуваме, ајде. За оваа супа ја користам супа, оваа тиква се вика круша тиква и ќе ја исецкаме сега со другите намирници, значи користиме исто моркови, целер, кромит и две прасчиња и компир. Почнуваме. Ја лупиме први тиквата, па после ќе ја исецкаме. Тиквата ја лупам со ова лупачето за компири и многу лесно се лупи. Можете со ноже, доколку сте вешти, јас со ова лупачето ми е многу полесно. Тиквата се сече на пола, така се вадат семките што се внатре. Тиквата е околу 1 килограм, така ја купив. Можете и повеќе ако сакате. Го припремаме тенџерето што треба да се вари супата. И сецкаме сите коцки на делови од зеленчуто на коцки, да бидат сите исто, затоа што да се сварат подеднакво. Затоа ги сецкаме иста големина. За четворица, така 1 кило за четворица. Сега ги сецкаме морковчињата и тие исто треба да бидат 1 сантиметар, како тиквата што ја сековме. Е, отприлика оваа големина. Отприлика 3 морковчиња на 1 килограм тиква. Сега ги земаме и компирите, и компирчиња исто имаме 3 и тие ги сецкаме на коцки 1 сантиметар. Иста големина како тиквата и морковчето. Сега го земаме и целерот. Еве, тук има 2 стапчиња целер, јас го исеков на пола. Сега ќе ги правиме и нив коцки по 1 сантиметар. Тенџере полно вкусови и бои. Сега ги земаме кромидот, да го исецкаме, 2 кромидчиња. Тоа на пола. Ете и празот сега ќе го исецкаме. Бутер ставив 3 коцки. Доколку не сакате можете маслиново масло. Сега ги запржуваме сите состојки додека пуштат арома.
Почнуваат да мирисаат сите зеленчуци. Пред ја заливаме водата, колку да ги покрие зеленчукот. Околу 1 литар. Само да се покријат и се варат се додека се омекнат сите зеленчуци. Исто така, сега додаваме една коцка за супа од зеленчук. Значи е посна. Додаваме сол и го оставаме да се крчка се додека омекни зеленчукот. Здраво! Сега проверуваме дали е зеленчукот сварен. Значи, треба да биде меко, све внатре. Јас го готвам на плин, некаде околу 35 минути, но на електричен шпорет може би 40-45. Ето така. Го тргаме од огин. Сега го пасираме, да дојде како густа каша. Преубаво мириса, преубаво. Нема да сгрешите ако го направите, оваа супа која направите. Од прилика треба вака да изгледа. Сега ја враќаме тенџерето на шпоретов, така, бидејќи е многу густа супата, ќе додадиме околу пола кило водичка. Мислам дека оваа густина е добра, само да зоврие. Значи, имам 800, остана пола кило вода додадов. После 10 минути барање ја пробуваме за сол. Може уште малку. Сол. Додаваме бибер, мелен. Рендаме малку мушкатно оревче. Промешуваме. Преубаво мириса. Мора да ја пробате да ја направите. Преубава е. Сега додаваме доматно пире. Околу 5 лажици. Повторно промешуваме. И нашата супа е готова. Мојот омилен дел да се проба супа да што ја направив. Немам зборови. Преубава е. Мора да ја направите. Ставете лайк, ставете сабскрајб, да ги следите сите мои следни видеа. Се гледаме, поздрав, чао! Ангела душо, ангела срце, ангела животе мој. Кога сме кај собното цвеќе и цвеќето во зимскиот период, ќе ви споделам информација за петте цветни видови кои цветаат и во зима. Само ќе ги набројам, зашто вие сигурно добро ги знаете: циклама, африканска, темјанушка или љубичица, орхидеја, антуриум и секако многу посакуваната божикња звезда, која особено ги краси домовите за божикните празници, и токму затоа за сите оние што ја гледуваат натаму
а една од емисиите ќе посветиме токму на Божичината Звезда. Рековме уште на почетокот дека гравот има не само значење за нашата исхрана во однос на неговите нутритивни квалитети, туку има и една историска и, ајде, дури би рекол и традиционална и емотивна вредност затоа што е храна која со векови се конзумира овде на нашите подрачја, се одгледува во големи количини и секако се конзумира и се подготвува на различни начини. Постојат многу рецепти за да се подготви граф, но никако не се оставаме без класичното, нели, тавче графче или бел граф кој не е подпржен, или подпржено графче, или графче со некое колбавче или мевце. И токму затоа наскоро во емисијата телефонски ќе ни се вклучи професор доктор Сонја Ивановска од Факултетот за земјоделски науки и храна, која заедно со своите коавторки ја објави книгата «Македонско непроценливо богатство. Генетски диверзитет на граф». Станува збор за книга која не запознава со светот на гравот, за неговото потекло, како се одомаќини, колку видови типови на граф има, каде се чуваат колекциите со генетски ресурси од граф и со какви ресурси располага Македонија, каде и колку се одгледува и користи, како да го одгледуваме во градините, за нутритивните вредности и ефектите врз здравјето, како и можноста и поттикот што ќе ни го даде оваа книга да експериментираме во кујњата и да направиме и нови рецепти со граф. Јас сега предлагам да слушнеме малку музика додека телефонски се поврзиме со нашата гостинка доктор Сонја Ивановска.
музика слушам. Почитувани слушатели и гледачи на градината на Филип, разговараме со професор доктор Сонја Ивановска од факултетот за земјоделски науки и храна за една култура, односно публикација поврзана со една градинарска култура која за нас во Македонија има не само значење како градинарска култура, туку има и едно историско, па дури би рекол и емотивно и традиционално значење во нашата исхрана и во нашиот живот, односно во храната како дел од нашата култура. Професорке, добре дојдовте и благодарам за прифатената покана. Добро ве најдов и ви благодарам за можноста да ја промовираме оваа книга, што верувам дека ќе биде навистина интересна за да ја прочитаат сите ваши слушатели. Искрено, јас имав можност да ја разгледам и од една колешка добив и линк и се запознав, потоа и вие ми испративте податоци. Особено е важно затоа што и е достапна книгава «Македонско непроценливо богатство, генетски диверзитет на гравот». Бидејќи не слушаат само и не гледаат само слушатели и гледачи кои стручно се запознати со градинарството и со земјоделието воопшто, би ве замолил на почетокот малку да ни објасните што значи генетски диверзитет на гравот. Да. Вака, генетски диверзитет значи дека тој термин ја опфаќа се скупната разновидност на различни форми или сорти, да ги наречеме, од било која култура. Значи, генетски се нарекува поради тоа што се однесува на гените кои што ги кодираат или својствата во тие култури. Диверзитет, зборот, означува разновидност. Така. Во Македонија најчесто луѓето се запознати со тетовскиот граф и уште неколку форми на бел граф. Малку поред кој е познат и шарениот граф, крем или розе со бордо или кафени шари. Меѓутоа, во книгата има представено преку 500 фотографии од различни семиња на граф со кои изобилува Македонија. И сушност тоа е разновидноста или генетскиот диверзитет на оваа култура. Најчесто се одгледуваат во руралните области и тоа во помаргиналните места, што се подалечени, најверојатно затоа и останале таму, нели се пренесуваат тие семиња од генерација на генерација во наследство. Значи, толку многу разновидни форми на бој, на шари, на самата форма на зрното. А плюс тоа, од гравот имаме низок и висок грав. Тие се два различни подвида. Значи, да речеме, шарениот грав, кој што е тој што го спомнав, розе со бордо шари, може да го има и како висок и како низок, или било кој бел, ако го гледаме формата, може да го има како висок и низок граф. Тоа значи дека скупната генетска разновидност на гравот е многу поголема од тие 500 фотографии што се представени во книгата. Со исто семе, навидум, нели, личи исто, меѓутоа може да бидат два различни подвида. А плюс, ако додадеме тука други особини на сортата, форма на листовите, форма боја на цветовите, потоа дали е, колку е продуктивен, дали е отпорен на некоја болест или не, во тој случај се работи за преку илјадници локални или автохтони сорти, ги нарекуваме во овој случај, затоа што тие водат потекло од кој знае колку генерации предходно, во некој случај се работи и за повеќе векови и тогаш тие сорти ги нарекуваме автохтони, дека се создале практично на местото каде што во моментот било кој човек ги одгледува. Гравот релативно долго е тука присутен на нашето подрачје, се одгледува, се користи во секојдневната исхрана, но од каде потекнува, какво е неговото потекло и како дошол до оваа наша територија, како се одомакинил тука?
Вака, значи гравот потекнува од Америка, Централна Америка, и со првите мореплловци што ја посетили Америка, нели бил донесен на Пиренејскиот полуостров во Шпанија, Португалија. Од таму се сели низ цела Европа, но некако не толку многу се одгледувал баш низ цела Европа и не толку многу форми се задржани, како што се одгледувал во Медитеранскиот регион и особено на Балкана. Потоа, на Балканот, гравот дошол и преку друг пат, преку турците, нели, донесен, бидејќи 5 века, сепак сме поминале по турците. За тоа време, многу луѓе што се доселувале тука, си носеле нивно теме од грав. Нешто е влезено нормално и преку Грција, во сите тие премрежија од историјата, кога сме подпагале под едно или друго време. Луѓето како што се селеле, така си носеле семе. Токму затоа, диверзитетот, разновидноста на граф, кај нас е најголема во споредба со другите поранешни југословенски републики. Тоа е едната причина што тој бил донесен од сепак повеќе правци. Втората причина е што веројатно локалното население имало голем афинитет кон оваа култура. Ние знаеме дека до ден денес се одгледува сегде во секоја градина, дека често се користи во Македонија, ајде да речеме дека барем еднаш на две недели, ако не еднаш неделно, го конзумираме гравот. Тоа е нашето традиционално одбележје, или тапче, гравче, па манджа, гравче. И од тие причини, бидејќи многу се одгледувал, делумно може да биде малку странооплоден, значи ако одгледувале повеќе култури, па дошло до некое страно, повеќе сорти на граф, дошло до некое странооплодување помеѓу нив, така уште повеќе се зголемувала разновидноста на гравот. Со тоа што, кај нас се одгледува најмногу обичниот граф, меѓутоа, во некои рурални делови се одгледува и крупниот граф, така е наречен, бидејќи има речиси двојно, па и повеќе поголемо зрно од обичниот граф, значи тоа е сосема друг вид, латински, според латинската определба, ако гледаме, и овој граф е странооплоден. Тој може да се оплодува со обичниот граф, може и меѓу себе, а често пати во дворовите си саделе по 2-3 различни сорти, и од таму разновидноста во текот на историјата се зголемила уште повеќе. Токму поради тоа што Балканот располага со ваква разновидност на гравот, е назначен во светски рамки како секундарен центар на потекло или на диверзитет на гравот, додека нормално примарниот центар на потекло е Америка. Затоа што на нашите простори, значи, се создала многу голема разновидност. Затоа е така одлучен. Од една страна, токму преку оваа книга, ние се запознаваме со сето богатство на сорти од граф, дознаваме многу интересни нешта важни за диверзитетот, за производството воопшто, а од друга страна, неодамна по медиумите се појави информација дека тетовскиот граф го има се помалку, често се соочуваме со увоз на граф од други земји, а имаме толку можности и толку квалитетен граф овде. Во тој контекст, бидејќи вие научно ја истражувате оваа проблематика со диверзитетот на гравот, со генетските ресурси од граф, во која насока треба да се движи денес и производството, и земјоделецот, или кои чекори треба да се преземат за да ги заштитиме токму нашите сорти на граф кои се одомаќиниле тука, да ги зачуваме автохтоните видови и да едноставно да остане гравот како наш белек на препознавање. За жал, тоа е процес кој се одвива низ цела Македонија, па и во другите земји. Руралното население се сели во градовите. Се помалку остануваат луѓе кои што се заинтересирани за земјоделство, начално. Така што, исто
со истата приказна се соочува. Гравот се помалку луѓе има кои што сакаат да го гледуваат. Тоа е едната причина. Втората причина е поради тоа што кај нас гравот се одгледува рачно. Сите агротехнички мерки што се применуваат, нели, треба да се посее, па да се окопа, па да се наводнува. Ако се работи за висок граф, морат да се стават стапови, колци за подпирање. Сите тие мерки се одвиваат рачно и е тоа прилично тешка култура за одгледување на таков начин, доколку нормално се работи за голема површина, а не само негде во дворот неколку реда. Меѓутоа, гравот може да се одгледува и механизирано, особено нискиот грав. Тој има куса вегетација, ќе ја зафати површината само мал дел од годината, значи другиот дел може да се користи површината за други култури. Комплетно може да биде таму механизиран процесот. Имаме ние такви автохтони сорти кои што созреваат прилично изедначено, униформно, значи во ист период, така што бербата може да иде истовремено. И тоа може да биде прилично доходовна работа, доходовен бизнес. Меѓутоа, тој процес, пак ќе кажам, е таков како што е во Македонија, зависи од многу други економски и социјални фактори. Доколку не се подобрат условите за живот во Македонија, уште повеќе ќе зема замав, тоа исцелување. И тоа е многу опасно од аспект на тоа што ние ќе ги загубиме тие автохтони сорти. Ние во 2014 и 2015 година преземавме повеќе такви теренски мисии за собирање, колекционирање на семе од стари сорти, не само од гравот, туку и од другите земјоделски култури. Направивме колекција која има во моментот преку 6000 примероци, меѓутоа тие примероци имаат малку семе, толку колку што имале нели луѓето да ни дадат во тој момент. Очекувавме потоа помош од државата, финансиска помош пред се, за да го умножиме прво тоа семе, да набавиме соодветна опрема за чување на семето. Сега за сега имаме три фрижидери кои ние си ги купивме. И понатаму да се изанализира тоа семе. Значи, сепак треба, која ќе се постави да се умножува, треба и научно да се оцени, да се види колку од тие сорти се различни, пошто се разликуваат, какви се нивните особености, за да се види вредноста на тој материјал. Прво, а второ, за да знаеме колку има различни, бидејќи во тие ние што сме ги собирале, сигурно има и некои што се исти, што се дупликати. Меѓутоа, ние не добивме никаква помош од државата, за жал не добивме ни од некој странски проект до сега помош. Или пак во некој случај може да се начека негде некаква понуда од странците да ни дадат пари да го умножиме тоа семе, меѓутоа се работи за многу мали пари, со кои што всушност ние не би можеле да ги покриеме трошоците, бидејќи тоа се многу семиња, не би ни можеле сите одеднаш да ги умножиме, заради тоа што немаме толку работна рака, немаме толку стручни лица, научници кои што би ги анализирале својствата, нели, за толку многу примероци. Ние само од гравот имаме преку 1000 примероци. Не е тоа толку едноставно, значи тоа треба и на поле да се анализира, па потоа во лабораторија се анализираат некои својства, цветови, мешунки, зрна и така натаму. И сепак, доколку имавме подршка, до сега, дел по дел, постепено, за овие 5-6 години, 7, ние голем дел од тоа семе ќе го умножевме и анализираме. Меѓутоа, да се надеваме за понатаму за некакво разбирање, во секој случај се обидовме да ја направиме оваа книга, таа е во издание на Македонското еколошко друштво, кое што со години се бави со заштита на биодиверзитетот генерално и посебно во агроеколошката секција за заштита на агробиодиверзитетот, значи на оние автохтони сорти што се користат за храна и земјоделство. Книгата, изданието беше финансиски поддржано од Германското друштво за техничка соработка, или скратено ГИС. Тие се исто така друштво кое што многу
години не подржуваат во вакви акции за, за заштита на агробиодиверзитетот, ја го согледуваат, нели, значењето на, на тој сегмент. Во книгата ги представивме фотографиите, затоа уште ја нарековме и каталог, од сите различни зрна во нашата колекција, за да може обичниот читател, значи општата јавност, да може да, да види колкаво е големо богатството со кое располага Македонија. Напред се дадени и некои други општи податоци за општо за диверзитетот на земјоделските култури, за целта на зачувувањето или конзервирањето, зошто се зачувуваат, како тоа се прави во светот, како кај нас. И некој, неколку примери од битни култури што би требало да се заштити кај нас. Ова издание е достапно на македонски, албански и англиски јазик во електронска форма на... На страната на Македонското еколошко друштво ја има во како е-публикација, значи со одличен квалитет, секој може да ја стигне. Намерно ги направивме, направивме и англиска верзија заради тоа што сметаме дека е време и светот да дознае со што располагаме ние, бидејќи досега речиси ништо не беше објавено на таа тема. Па кога цитираат странските автори научна литература за, за гравот, нигде не спомнуваат нас како земја дека воопшто има град кај нас. Токму затоа го направивме и на странски јазик. Значи, книгата, во вториот дел од книгата, што се однесува конкретно на гравот, се дадени општи податоци за потеклото, разновидноста на гравот, неговите особини, некои клучни свойства според кои можат да се разликуваат различните видови на грав, со фотографии нормално од тие видови. Дури има и еден краток водич за одгледување на гравот, одгледување на мала површина. Значи, секој од нас може во дворот да си одгледува по неколку растенија, што би било сосема доволно за да ги покрие потребите на годишно ниво за оваа култура. Може да се реши која сорта, например, би одгледувал. За хранливиот состав, исто така на гравот, тоа е една исклучително хранлива култура, и кај нас многу погрешно се смета за скробна култура, а во суштина е протеинска култура. Значи, една количина 100 грама граф, например, може да ви замени целосно 50 грама на месо. Така што и затоа толку бил користен, или во армијата, да речеме, или во некои други струки една основна храна е гравот, бидејќи таа навистина и задоволува дневните потреби за енергија, а второ, според составот на микроелементите, на витамините и минералите, гравот е практично замена за зеленчук, замена за салата. Најчесто тие микроелементи ги наоѓаме кај салатите или кај овошјето, така што со една ваква двојна улога, значи на протеинска основна храна и на форма на зеленчук, треба навистина да зазема главно место во нашата исхрана. Дури се препорачува дека како салата би требало секојдневно да ја го конзумираме со некоја друга храна. Значи, тоа ни беше целта. Прво, да го доближиме, да ја доближиме оваа култура до народот, а да дознаат за нејзината хранлива вредност, и за разновидноста што ја поседува Македонија, да ги мотивираме луѓето да започнат да одгледуваат граф во градините и евентуално да започнат да одгледуваат и некои други типови на граф, значи не само тетовскиот, туку и граф со сосема друга различна форма на зрното, бидејќи кога се одгледува една култура, најдобриот начин да ја конзервирате таа сорта е тоа. Значи, тетовскиот граф со векови останал и нема опасност дека тој ќе се изгуби, токму поради тоа што е многу баран на пазарот, па има луѓе што го одгледуваат и на тој начин таа култура, таа сорта се одржува. Тоа е многу добро познат во регионот,
и баран, и штета што не се произведува повеќе. Ја знаете дека во Србија има цела селекцијска програма за граф, со многу сорти, кој дел од нив се наречени тетовац, дури како тип на граф. Да, да, сум се соочил со градинари кои бараат да најдат семе, зборувам за мало производство, меѓутоа сите многу високо го ценат. Така, затоа што тој навистина се одликува со посебни нутритивни особености и со посебен вкус. Значи, постојат одредени разлики кај различните типови граф, кај некој треба повеќе да се вари или помалку, зависи некој посоодветен за варење за манџа, некој за да се свари како за салата, обично шарените зрна, нели тие се користат за салата, затоа што имаат малку поинако вкус, имаат покусо време на варење. Значи, ние во, на крајот од книгата дури имаме и неколку рецепти, а намерно избравме рецепти што не се користат овде во Македонија, бидејќи нели нас тие што често ги користиме, ми се веќе многу добро познати. Да, секој не вие. Ама, еве, и некои други форми што може да ги подготвуваме, па дури и колачи и торти од граф, топло препорачувам секој да ги проба, навистина се многу вкусни и нормално многу здрави, баш што таа цел за да ја зголемиме дневната потрошувачка на граф кај луѓето. Сега едноставно разбирам зошто заради сите овие нешта што ги спомнавте, интересна и како градинарска култура, и како култура во храната, и интересна за овие наши подрачја, и верувам дека сите тие нешта за вас биле доволен мотив така сериозно да се посветите на истражувањето токму на оваа култура, иако како ваш студент знам дека работата со зачувување на семето е нешто што вие со години го работите, и не само за гравот, туку и за многу други култури, и секогаш ја акцентирате онаа важност од зачувување на семињата, формирањето на банки со семе, зачувување на автохтоните сорти. Јас искрено ви благодарам и за овој вистина скапоцен труд во облик на книга, што е многу важен за Македонија воопшто, особено за македонското земјоделство. И ви посакувам искрено успех во се она што натаму ќе го работите, и со надеж сум дека навистина ќе биде доволно вреднувано и од оние што треба да користат и да садат, а и од оние што би можеле да помогнат и да ја поддржат научната дејност со цел за доброто на сите. Ви благодарам, се надевам дека ќе се оствари се тоа што го посакавте за доброто на Македонија, затоа што ако не го зачуваме семето, тоа ќе се изгуби трајно, и сето тоа што нашите предци го одржувале со векови, веќе нема да ни биде достапно. Ви благодарам многу за разговорот, да. Се најубаво и до слушање во некоја наредна можност. И вам исто. Пријатно. Пријатно. Душа ваша
Ја имаме и втората наша соговорничка за денес во градината на Филип, во нашето 14-то издание, со професор доктор Сонја Ивановска разговаравме за диверзитетот на гравот и за сето оно значење што гравот го има како наше национално богатство. А нашата гостинка Сања Бачевски ја имаме во студиото на Радио Пела и разговараме за нешто што некому му е познато, некому помалку познато, а тоа се микробилките. Многу лесно ќе ги најдете овие микробилки ако на социјалната мрежа Facebook напишете Сањас Микрогринс или на Instagram исто така и ќе се запознаете и ќе видите што е тоа. Меѓутоа ние имаме Сања за подетално да ни кажеш за што станува збор. Добро дојде во нашата емисија. Хвала, боле вас нашла. Сања, ти си дипломиран земјоделски инженер, моја колешка, цветјарокрадинар со специализација во заштитата на растенијата и предходно си се занимавала токму со цветјарството. Така е, да. Како дојде до идејата да се зафатиш со овој интересен градинарски сегмент? Па, мислам, сигурно на факултет не изучувавте некој. Не. У то време можда е, не знам ни дали е постоело код нас на Балкану так. Овако нешто. Па на почетку прво сам се бавила хортикултурам, пошто смо живели у Србији, тамо имамо расадник украсних билјака. Кад смо дошли овде, у Македонију смо се преселили у Охрид, у Варош. Така. Тамо немамо нива, па сам размишляла чиме би могло у ствари да се бавим, а да буде опет некако моја струка. Наравно, умеѓу времену, деца, наравно, желиш да им приуштиш оно најболје, а то е баш неки органски производ и нешто што би било здраво за них. И преко интернета полако истраживала и наишла на микробилке. Тако се у ствари родила идеја прво да почнем за нас да их производим. Кренуло е све онако на прозорској дасци, у ствари у дневној соби, да пробам да видим дали могу ја то, како функционише, значи експерименталног типа е било. И после тога, кад сам видела да могу, онда сам почела у ствари мало збилње тиме да се бавим. Пред колку години запиш? Па сад, пре годину дана. Така, значи во невреме корона. Така, невреме на короната, да. Ама се родило нешто креативно. Колков простор тебе ти е потребен за да успееш? Па за сад имам мали пластеник на тераси направлен. Така. И пошто се производи вертикално, бар ја тако производим вертикално, користим простор. На полицама имам контейнери со билјками, испод светла, испод лампи, значи могу да их производим током целе године, без обзира значи на временски услови. Светлост, наравно, влажност, вазух, температуру, све можеш да само ствари контролишеш, што е добро. Така да у суштини за микробилјке не треба велики простор. А како се прави изборот кои семиња се погодни од нив да се произведат микробилки? Е, тоа е суштина и тоа е оно што е најбитнија у ствари. Значи, мора да буду органска семена специализована за производњу микробилки. Ја их набавлям од једне српске фирме. Така. Зове се Семе семена. Тамо така. Набавлям, имају баш за микробилке семена и исклучиво та семена користим. Значи, тоа семе, освен што треба да е органско, за да имаме органски производ, да. Тоа е и посебно семе за микробилки, или? Да, така. Посебно е за микробилки, да, семе. Наравно, органско не третирано е семе. Така, и сега, предпоставувам, има ограничување за тоа од кои култури можеме микробилки да произведеме? Наравно. Например, парадајз, паприка, кромпир се не производе, затоа така. Што содрже отровне материје. Значи, нису за нашу употребу у том смислу. Така. Све мање више остале и могу. Значи, ротквица, грашак, сончоглед, ченка, све то безбедно и користи се као микробилки. Е сега, бидејќи терминот може би и не на сите им е познат, како ќе дефинираме што се микробилки, за да знаеме што Сања произведува? Па овако, микробилки се ствари билки кои користиме као и одрасле, само у првој фази развоја, ствари. Значи, билка кад се посеје, никне, нису значи ти никулци кои ми познаемо, него расте још мало док не развие прве листове. Не прве праве листове, него оне котиле доне. Так, првите
псевдолистови, да, така? Так, да, значи, не сме да се дозволи у ствари да израсту прави листови. Е, у том периоду се беру. Сад зависи од врсте, например, неке расту 5-6 сантиметра, неке 10 сантиметра, така. Па се онда беру. Затоа што, што настанува ако се остави? Ако се остави, онда губе, на, губе прво и укус, губе, така, наравно, и нутриенте те кои содржи. Затоа што, например, у тој фази су најконцентровани, у ствари, и веќе издиференцирани, у ствари, су билке у која врсте ќе да се... Бидејќи ти тука ги имаш, јас ќе го замолам нашиот технички реализатор да, да ги видиме подетално овие микробилки. Николче, на која камера можеме таму? Или еве вака да ги презентираме, ова е Сандра Роквица. Да. Еве. Ете, може да се види каква е, значи што, да, што под што се подразбира по таа микробилка. Можеме ли ги отвориме сега? Наравно, така? Да, да. Слободно. Кои пана за слика покажа. Е, е, така. Да, може тоа ние што не гледаат да знаат што значи микробилка. Е, како изгледа микробилката од Роквица. Да. Што уште има? Имамо грашок. Е, например, бидејќи јас го сакам грашокот како храна, ова многу ми е интересно. Да, и укуси су врло интензивни. Еве, микробилка од грашок. Имаме што? Сончоглед. Сончоглед исто пре укусен. Еве како изгледа сончогледот. И имаме... Имаме јапонска ротквица. Е, јапонска ротквица, не сум пробал, мислам, никако макро... Микро никоме. Тоа е дайкон ротквица. А, дайкон, да. А, так, да. Сања ни кажа дека потребен е мал простор за огледување, но јас би те прашал как, на каква подлога се огледуваат? Па, што се подлоги тиче, може да се користи различити субстрати. У суштини може и као хидропоник да се производе, значи без субстрата. Тоа сад зависи, различити су онда контейнери, технологија е мало другачија. У суштини ние толку битно, затоа што билка у семену веќе содржи све што е потребно за тај узраст, рецимо, за ту фазу раста. Така. Значи, ние нису необходни никакве додатне, например, прихране, нити е потребно да, да тај субстрат има, има нешто у себе. Значи, ние сасвим доволно то што веќе имају семену. И ти ги одгледуваш како ја... хидропонски? Не, хидропонски, не, него субстрат. Так, не. Тоа е исто, истите субстрати што се користат? За поврче, за... може, например, и у кокосов, субстрат од кокосових влакне, пошто он е, например, исто стерилен и не содржи ништо, буквално нема никаква хранива. Значи, чисто е ко подлога за која билка може да се веже. Е, сега некому, бидејќи ги прикажавме, да, се е интересни, меѓутоа да кажеме, зошто се важни да се конзумираат? Значи, оно што е нај, најважније е, уствари, тај нихов нутриенски состав, уствари. Так. Значи, они содржат од 4, па чак и до 40 пута више нутриенета, него истите одрасле билки. Сад, зависно од врсте, наравно, и тај однос е другачи. Еве, например, например, да, црвена зелка, например, има 6 пута више витамина С, него истата одрасла билка, рецимо. А, така. Значи, затоа што, уствари, ти нутриенти су содржани у таком једној малој билци, а после се распореде на целу ту одраслу билку, истата количина. Так. Во тоа е тајната, тајна, и важност. Да, да, баш така. Бидејќи се така богати и така можат да, да го подобрат нашето здравје, кои се начините, како може да се комбинира, како да се, да се внесе во исхраната? Јас во Битола пробав, да, со кисело млеко и мислам дека беше ротквица некоја. Не мислам да беше црвена зелка. Или црвена, баш црвена зелка. Баш црвена зелка, да. Многу интересен, необичен вкус, нешто на кое не сме навикнати секојдневно, да, но е убаво. Да, у суштини, у ствари, они имају исти укус као те свежа одрасле билке, само су баш интензивни. Значи, та една мала билка има, е толку интензивна,
da je u stvari dovoljno vrlo malo da se koriste. Inače, ono što je bitno je da se koriste u svežem obliku, znači nikako termički obrađene. I sad bukvalno možete da ih stavite u sve, znači možete da pravite sendviče, može uz paste, može preko čorbi, omlet, bilo što spremite kao obrok, možete samo da stavite od ozgo i to je to, tako da ih konzumirate. Tak. Tvojite proizvodi može da se najdat osvijem na onije bazar i na organsko proizvodstvo, na koje drugo mesto? Pa u suštini preko društvenih mreža ih najviše. Da se naruče, u stvari lično od mene i šaljem ih brzom poštom. Tak. A ti imaš jedna, eto, taka nov način kada što podgotvuvaš obroci u tvoj dom i ga koristiš tije biljke. Da. Što se održa tije družbi, kako može da se rezervira, da se zakaže takva posjeta? Da, to se relativno skoro, da kažem, javila neka ideja, pošto živim na stvarno prelepo mesto ovde u Ohridu, živim u starom delu grada gde se vidi bukvalno celo jezero i nekako prosto imam želju da podelim to sa drugima. I spremam, imam menije, u stvari imam prolećni, letnji i jesenji meni. Tako. I meni su mi u boji, u stvari. Prolećni je zeleni, letnji je žuti, a jesenji je ili crveni ili narandžast. Naravno, koristim sezonske namirnice i koristim namirnice bukvalno iz lokalne, znači iz Ohrida, ako tako mogu sve da nabavim. I naravno, uz ta jela služim i mikrobiljke. Tako na taj način u stvari ljudi mogu da probaju, da vide u stvari koji ukus, koja mikrobiljka im najviše u stvari odgovara, ako se o ukusima radi. Bideći se ova relativno novo kaj nas, da kažem, iako ti reče da kao u drugi zemlji prethodno ljudi od podavno odgleduvaju, kakav je interes, kakvi se reakcijite na onije što gi vkusuvat mikrobiljke? Pa da, mislim, kad ih već probaju, svi su oduševljeni. Mislim, to je i za mene bilo čak iznenađenje kad sam probala, u stvari kad sam videla kakav je u stvari ukus. Onako, otkriće, da kažem. I stalno nekako se trudim da polako uvodim i neke nove vrste, prosto i da i ja vidim, a i da ponudim naravno što bolji i što širi asortiman. A što se ovako interesovanje i prodaje tiče, pa šta znam, nekako još uvek mislim da treba ljudi da se upoznaju sa tim, da još uvek većina ipak ne zna šta je to i koliko u stvari korisna ta jedna mala biljka u stvari za naše zdravlje. Pa nekako ja preko svojih društvenih mreža pokušavam u stvari da ljude informišem šta je i kako bi mogli da ih koriste. Da, ti na socijalnite mreži i ne educiraš, bideći i davaš neku jedan takav dopunitelnu informaciju, koji može bi će potiknut nekogo, ako ništo drugo, da proba. Da proba, baš tako, da. Jaz go probav intenzivni odvkus na pčenka, ta se začudiv. Bukvalno go ima onaj vkus kako varen na pčenka. Da, tako nekako, samo što je ušte pointenzivan. Da, zato se u stvari mnogo ne koriste, na primjer. Ne koriste se u velikim količinama u suštini. Tak, i evo, na primjer, nego... Na primjer, pčenka može se koristi uz losos, recimo, pošto on ide sa tako nekim slatkastim notama. Ne znam, rotkvice, na primjer, mogu da se koriste u sendvičima, zato što su tako, baš kao rotkvicu da jedete, osvežitelno onako vkus ime, malo i ljutkaste čak šta više. Sončogled, na primjer, je, ne znam, po meni univerzalni ukus, može znači i u slatka jela, može u smutije, može u slano. Za mene, po ukus, ako se o ukusima radi, favorit, da, sončogled. I crvena zelka isto. Tako. Jaz takvo čustvo imam, koga odgledujeme različni rastenije, a sve koje novo semče koga će nikde nas ne pravi pomladi. Poubav duh imame, bideći svedočime na toliko mnogo novi rađanja. A ti sve koji ne imaš. I to na mnogo, mnogo. Na mnogo, mnogo rastenija. A kako na sve to tvojite dečinja reagira, da li pomaga do sazdavanja ekonomika? Da, čak i više. Neko što bi trebalo, ba dobro. Mislim, ja njima uvek odvojim posebnu posudu, specijalno za njih, da oni poseju, da vide.
u stvari ceo proces da je, na primjer, zalivaju, šta treba da rade, kad treba da ih iznesu na svetlo, pošto neki u mraku, recimo, se proizvode da li treba ili ne treba, da probaju, naravno, sad, deca kod deca, nešto im se svidi, nešto ne. Ali u suštini oni od malena u stvari odrastaju sa, okruženi su nekako biljkama, tako da im je to nekako poznato. Tako. Dobro se snalaze. A bideći go spomenu momentu co za nekoj treba proniknuvanje vo temno, za nekoj vo svetlo, a vo prosek ili od prilika koliko vreme ti je potrebno za odredena kultura od mikrobilkite da ja proizvedeš i da bide gotova za... Pa, recimo, najbrže rotkvica dođe do tog stadijuma da može da se bere, tako. To je za nekih 7-8 dana. Neke trebaju, na primjer, 2 nedelje, nekima treba čak i mjesec dana, sad tu već zavisi od vrste. Tak. I neke se proizvode isključivo u mraku, znači ne samo nicanje, nego i kao pčenka, na primjer, da bi bila žuta, inače bi pozelenila, bila bi gorka. Tako da njoj, znači, sve vreme treba da je u mraku. Tako da sve to u suštini nekako iskustvo i eksperiment i osjećaj za biljke, sve u jednom. Da li imaš neki naredan plan ili naredna možnost kada ete bi možela poširoka publika da proba vkus i nekoj sajem, pazar će može biti nešto? Pa, evo, recimo, ne znam da li mogu da najavim, ali trenutno smo u osnivanju Slow Food Ohrid. Tako. Pa možda, kad se to lepo osnuje, da krene, u stvari da imamo i mi neke pazare takve u Ohridu, pa ćemo moći i tamo, recimo. Tako, a do toga što stanova na socijalnite mreži da, da te sledime. Znači, da. Sanjas Microgreens na Facebook i na Instagram isto, tako? Da. Можете и таги, ние додека разговараме течати на фотографии од твоето производство и од тие декорации. Еве ги видовме и тука во студиото. И на тие социјални мрежи можете да контактирате Сања и да ви објасни и да се договорите како да дојдете до незините микробилки, што јас ги пробав. И искрено препорачувам да ги пробаат, па да си го најдат својот вкус. Мене, иако е најинтензивна, пченката ми е за сега така многу специфична. Да, јесте, стварно. Ти благодарам, Сања, за вниманието, за тоа што дури од Охрид ни допатува да бидеш дел од нашата емисија. И ти посакувам успех во твоето производство, да се проширува и да имаш што повеќе луѓе кои ќе се заљубат во микробилките. Хвала, Филип. Наши гледачи и слушатели, со разговорот со Сања го завршуваме 14-тото издание на Градината на Филип. Продолжуваме следната среда од 17 до 19 часот со нови гости и нови содржини. Ќе зборуваме за интересни теми и за интересни производи од нашите производители, создадени од нивните вредни раце. Верувајте, низ Македонија чуда се прават со различни растенија, се добиваат многу уникатни производи кои на вистина се квалитетни и необични, а тоа е причина и следната среда да се дружите со нас. Градинарски поздрав!